2004-та беше навистина бурна година. Година во која се случија неколку значајни, но и трагични настани. Претседателот на Република Македонија Борис Трајковски утрово загина во авионска несреќа што се случи во непосредна близина на Столац, близу Мостар. Претседателот патуваше на меѓународната конференција за инвестирање. Со него загинаа и членовите на делегацијата што го придружуваа, како и членовите на екипажот во авионот. Рано сабајле моето обезбедување дојде и ѕвонеше кај мене дома. Ми отвори врата и ме информираа дека исчезнал од радарите авионот на претседателот Трајковски, кој што бил со одреден екипаж. Бев шокиран, но сѐ уште имав некоја надеж дека можеби тоа е некоја грешка на радарите или можеби некаде слетале принудно и така натаму. И ме информираа дека хитно ме викаат во владата. Денес Република Македонија претрпе огромна загуба. Се сруши авионот во кој патуваше претседателот на државата Борис Трајковски заедно со уште осум членови на делегацијата и екипажот. До овој момент, официјална потврда од званичните институции на Босна и Херцеговина за преживеани нема и од нивна страна се оценува дека шансите за таков епилог се минимални. Туку што поаѓав на своето работно место, кога добив телефонско јавување од Сараево, од Европската мониторинг мисија, која ми соопшти дека авионот на претседателот Трајковски се изгубил од радарот. И кога нешто вакво ќе чуете, иако не беше кажано дали паднал или туку, беше кажано дека се изгубил од радарот, се повратив, иако бев баш на вратата, заклучував домашната врата, се повратив, останав 2 минути со тој човек да поразговарам, беше претставник на Европската мониторинг мисија во Скопје. И веднаш почнав да се, прво свртев на мобилниот телефон на еден од обезбедувачите што беа со него. Немаше, значи, недостапни беа. И се јавив на господинот Јолевски, кој сѐ уште официјално ја извршуваше функцијата шеф на кабинетот, и му соопштив за оваа лоша вест. И веднаш после тоа почна јавувањата, можеби после 5-6 минути веќе новинарите, тие балкански мрежи што функционираат помеѓу новинарите, да добивам веќе позиви за потврда дали е тоа така, значи дали е тоа точно. И почнаа тие лавини на јавувања и веднаш отидов во кабинетот каде што требаше да одговориме на јавноста што се случува во тој момент. Во текот на целиот ден се очекуваше официјална потврда за несреќата од страна на босанските власти, кои сѐ уште не можеа да ги најдат остатоците од авионот. Атмосферата беше мачна и напната. Македонската јавност беше во исчекување и со надеж дека претседателот и неговата придружба се сѐ уште живи, иако странските медиуми веќе известуваа за загинувањето на Борис Трајковски. Целиот ден беше исполнет со разговори со соодветните луѓе од СВОР, се извинувам, во Сараево, со нашите луѓе кои веќе беа таму, значи претходницата која беше со, потоа со претставници на Босанското министерство за внатрешни работи и на крајот, тоест веќе кон 11:30 и 12 часот, добивме еден допис од босанското Министерство за внатрешни работи дека се пронајдени остатоците на авионот. Но после час време, мислам дека тоа беше демантирано од страна на СФОР. Вечерта беше свикан Советот за безбедност. Вечерта на Советот за безбедност бевме информирани за деталите, у колку часот тргнале, во колку часот се изгубиле од радарот, кој бил во екипажот и така натаму, зошто отишле таму кај што требало да одат. Меѓутоа, се уште немаа потврда дека авионот е најден и дека патниците се починати. Тогаш прашав дали нашата армија, полиција, дали имаат специјализирани екипи кои што би можеле да се снајдат во такво време и хитно во текот на ноќта да бидат испратени во случај ако имало несреќа, има преживеани, да ги спасат, бидејќи беше зимо и доколку во текот на ноќта не им се помогне, доколку би биле живи, веројатно до утрото можеби би починале од студ. Бев одбиен и не се сеќавам, некакво и гласање можеби имаше или мое настојување да има гласање. Реков, како ќе ги прогласиме за починати кога луѓето не се пронајдени? Треба да ги пронајдеме, па ако се починати да ги прогласиме за починати. Не, се инсистираше дека, не знам, и во Брисел и на други места веќе ги сметале за починати. Во тој момент ја ја напуштив седницата, откако видов дека сите мои предлози беа одбиени. Во овој момент сите сили треба да се насочат кон жесток притисок, наместо кон лични промоции за претседателски кандидати, кон жесток притисок на СВОР, на НАТО, на босанските власти во текот на целата ноќ и понатаму да вршат истрага. И да не го губиме времето со совети за безбедност, со дури не можам тоа да го сватам, до сега пратениците не знаеа што да прават, ги држи претседателот на собрание, дали вечерва ќе имало комеморативна седница или не. Не можам да сватам како може да ги прогласат сите за мртви, кога тие се уште не се пронајдени, не е пронајдено местото каде што се случила несреќата. До крајот на денот немавме официјална потврда за судбината на претседателот Трајковски и на моите колеги и членовите на екипажот на овај, на Кингерот, македонскиот Кингер. И утрото го дочекавме со веста дека се, следното утро, значи 27 февруари, дека се пронајдени остатоците на авионот. Голем лидер со големо срце. Заслужува да му дадеме почит и на сите останати. Беше чесен, поштен, религиозен човек, Македонец пред се, голем Македонец и почина за Македонија. Беше реален, спремен за све. Не знам што да кажам. Многу ми е жал. Ова беше еден од најтрагичните настани во современата политичка историја на Република Македонија, кој во комбинација со сѐ уште нерасветлениот обид за убиство на поранешниот претседател Киро Глигоров, ги разгоре сомнежите во јавноста дека претседателот Трајковски е убиен и дека не се работи за несреќен случај, туку за атентат. Придонес кон ваквата атмосфера даде и самиот тек на истрагата, што ја водеа органите на Босна и Херцеговина, во комбинација со силите на СФОР, како и бавната и на моменти збунувачка реакција на македонските истражни органи. Две прашања и ден денес ја брануваат домашната и странската јавност. Прво, како е можно на силите на СВОР да им бидат потребни 24 часа да ги откријат остатоците од авионот со кој патуваше претседателот и неговите соработници? Ова посебно зачудува, ако се знае неговата маршрута и времето кога е изгубен контактот со авионот. Тврдењата дека се работи за лоши временски услови, односно за терен на кој може да има заостанати мини, никого не можеа да убедат, од едноставна причина што во Босна и Херцеговина во тој момент се наоѓаа најдобрите тимови за делување во такви услови и на такви терени. Подоцна се констатира дека теренот на кој падна претседателскиот авион воопшто не бил миниран. Второ, како е можно контролата за летање на мостарскиот аеродром 7 минути да нема контакт со претседателскиот авион? Такво нешто за познавачите од оваа област е недозволиво. Оној момент кога мостарската контрола на летање го изгубила контактот, веднаш требала за тоа да ја извести регионалната контрола, што во овој случај не е сторено. Претпоставка е дека од тие причини авионот со кој патувал претседателот Трајковски се изместил од маршрутата и се спуштил на 650 метри подолу од дозволеното. Имате комисија што работи на тоа, не знаеме кој е одговорен. Одговорни не може да се најдат, меѓутоа да ги утепаа луѓето, ги утепаа. Тоа сме сигурни. Кој го утепа? Па кој го утепа се знае. Меѓутоа, тешко да биде да остане тоа да е КВОР, СВОР мислам. Меѓутоа, страшна работа е да не има смешан некој од кај нас тука. Тоа ми е најжал ако такво нешто има. За авионската несреќа или за смртта на Борис Трајковски досега не се дојде до некои информации кои што ќе фрлат сомнеж дека се работи за атентат. Се се тоа претпоставки, шпекулации, повеќе луѓе да сакат да веруваат во конспирација, во заговор, а помалку дека тоа е несреќен случај и дека авионска несреќа. Јас сум убеден дека не е несреќа неговата гибел. Не. Иако авионот беше крш. Ако веќе не можеме да докажеме дека е елиминиран заради тоа што како главен чинител во конфликтот и неговото решение знаеше повеќе отколку што на меѓународната заедница би било комотно да се дознае, беше загина од заговор на негрижа на нашата држава за нејзините претставници. Значи, мојата проценка е дека Борис Трајковски го уби алкавоста на македонската влада, на македонските институции, дека била слаба контролата над авионот во аспект на техничка исправност на неговите инструменти. Не смее да се дозволи шефот на државата да лета со оној крш од авион. Првиот инцидент што го имав јас со него беше кога во Букурешт слетавме, ни отпадна шофершајбна. Мене ми се десило кога ќе почне да испарава таму кај што се сијалиците редот, од Турција се враќавме еднаш, бев во посета на Турција, и наеднаш испарува, ќе ги прашам нив, абе, вика, не е тоа, не е убаво, лошо делува, пари ја избива внатре, знаете. И вика, ама не е, вика, не е ризик никако. Па еднаш откажаа моторите. Па немаше GPS уред, па ако не беше ведро времето да летаме по пруги и по реки, тоа да биде ориентирот на навигаторот, вадевме од службената кола, го вадевме GPS-от, го инсталиравме во авионот, па летавме според GPS-от кој служи за автомобили. Мислам, па циркус. На 26 февруари 2004 година, Република Македонија го изгуби таткото на нацијата, кој за време на вршењето на својата функција не беше доволно разбран, прифатен и почитуван од домашната политичка јавност. На неговиот погреб присуствуваа голем број светски државници, пријатели на нашата земја, но и блиски пријатели на претседателот Трајковски. Република Македонија се збогува со еден од најголемите свои современи државници. Борис Трајковски беше, мене ми се чини, најнеобичната политичка фигура во 20 години македонска независност. Во која смисла? Тој човек беше буквално поделен на два дела. Он беше целиот свој живот духовник. Беше дури и спиритуален лидер на една од помалите религиозни заедници во поранешна Југославија, дури, подоцна и во Македонија, и неговата духовна димензија му даваше сосема поинаков аспект на гледање на работите. Значи, не као типичен политичар, тој беше и политичар во таа своја втора половина, меѓутоа кога год ќе дојдеше во дилема, особено при употребата на сила, ако врховен командант тоа некој пат мора да го правите, ако државата ви е во војна, тој тука имаше најголеми кршења внатре во себе. Он имаше проблем да донесе одлука за воена акција, можеби веднаш, можеби тоа е добро, не знам. Затоа што имаше проблем со тоа дали е тоа добар потез во верско, не знам каква етичка смисла. И тоа е за респект. Тоа создаваше спорост, меѓутоа истовремено создаваше и рационалност од пребрза употреба или непромислена употреба на сила. Тој само можеше, да кажеме, да во така кратки, куси рокови да ги донесе тие одлуки, иако неговите одлуки наидуваа на многу жестоки реакции во јавност. Во архивите ќе најдете снимки во кои што Борис Трајковски се соочува со толпа народ на неколку пати пред Собранието на Република Македонија, кои што бараат тетовчани, на пример, да се делува во Тетово оштро, затоа што тие се практично, велеа, мора да го напуштат Тетово, избркани од своите домови, за да може да се вратат дома. А Рачиновци, кои исто така му дојдоа на Трајковски, практично да го тепаат, што се вели. Па тој излезе со мегафон да ги смирува. Се може да замислите, вие имате спокојство на храмовите на една страна, и имате мртви луѓе на другата страна, практично подалеку од вашата зграда во која сте претседател. Имате пред вашиот прозор постојано луѓе кои се избегани од некој кризен регион. И тие слики треба веднаш да ги смените ако сакате да бидете врховен командант. Значи, неговата трансформација од духовен човек во политичар во кој прагматиката е на прво место, значи, буквално голата математика, 2 плюс 2 се избран или неизбран на следни избори, или што народот ќе мисли за тебе, беа постојано во судир. Мене ми се чини дека тој до крајот на својот живот, кој за жал заврши на таков начин, беше секој пат повеќе духовен човек отколку што беше политичар. Тоа беше добро за Македонија. Да беше обратното точно, можеби Македонија ќе имаше многу покрвава 2001 година. Неговата визија и водство кон, за една европска Македонија како членка на ЕУ и НАТО, како дел од развиените западни демократии, и храброста со која тој Македонија изведе од воениот конфликт во 2001 година, наметна, според мене, нови стандарди во политичкото однесување на Македонија. Значи, слободно, неговото дејствување како политичар, мислам дека слободно може да биде земено како прототип за сите наши идни политичари кои би сакале да искрено да работат за доброто на нашата држава. Во времето на лудило ти внесе разум. На омразата ѝ се спротивстави со твоите беседи за љубов, простување, меѓусебно разбирање. И сето тоа го правеше во твојот препознатлив стил. Искрено, едноставно, од срце и без било какви калкулации. Денес сме собрани илјадници луѓе, овде на ова место да ја споделиме тагата што сите ја чувствуваме. И можеби така да најдеме сила и храброст да продолжиме во иднината. Кон иднината за која што нашиот претседател секогаш зборуваше. Во моментот кога Трајковски влезе во политиката наивно и народски, морам да признам, затоа што беше таков човек, никој од нас, морам да признам и новинарите, не верувавме дека тој ќе има ваква улога. Тој секогаш пристапуваше искрено кон работите, не глумеше, не се правеше некој, не знам каков, некоја величина од политичар, меѓутоа градеше добри меѓународни односи. Идните претседатели го нема тој капацитет на изградба на такви релации. Значи, таа способност да од соговорникот направи пријател, значи, за многу кратко време беше и пресудно да во неговата кариера оствари многу пријатели кои и на некој начин му го овозможуваа и успехот во неговата работа како претседател. Тие врски со Џорџ Буш кои што ги имаше Борис Трајковски, многу допринеа за Македонија. Значи, толку искрен пријател некој да има за Џорџ Буш, америчкиот претседател, не знам. На еден самит ми кажува, кога се виделе двајцата претседатели, од далеко, 20 метри, ова е: „Хај, Џорџ!“ Ова вика: „Хај, Борис!“ И едни си се чуде, вика, се чуделе. Што е ова? Ја, знаеш, како другари цел живот да бидат. За жал, несреќата која му се случи во Мостар прекина една одлична политика на Македонија кон меѓународната заедница, затоа што во тоа време, во 2002 година, преговорите со НАТО, зајакнување на односите со Соединетите Американски Држави, признавањето на Македонија под уставното име, беше резултат на таква политика. Неговата кариера заврши трагично, значи со несреќа. Него и во принцип храбри политичари кои донесуваат храбри одлуки кратко трајат, но долго се памтат. Наспроти очекувањата, Бранко Црвенковски изјави дека нема намера да се кандидира на претстојните претседателски избори. Јас во оваа прилика би сакал да споменам само дека, да потсетам на некој начин дека веќе претходно сум бил јавно прашан и на тоа сум го дал одговорот дека немам намера да се кандидирам на претстојните претседателски избори. Сепак, тој во последен момент реши да ја напушти премиерската позиција и да се вклучи во изборната трка. Вршител на должноста претседател на Република Македонија по функција стана претседателот на Собранието Љупчо Јордановски. Вонредните избори за претседател на Република Македонија беа закажани за 14 април 2004 година. Убеден сум дека изборниот процес ќе го потврди демократскиот капацитет и стабилноста на институциите на политичкиот систем, како што беше во овие изминатите неколку тажни денови за Република Македонија. Претседателските избори во 2004 година се едни од најконтроверзните што воопшто се одржале во Република Македонија. Овие избори покажаа силно изразен политички недостаток во спроведувањето на демократските принципи во земјата. Во текот на траењето на изборите, на 15 минути пред затворањето на гласачките места, лидерот на најголемата опозициона партија побара Државната изборна комисија да ги поништи резултатите. Почитувани дами и господа, денеска во Република Македонија се случија најнерегуларните избори што државата ги имала. Денеска во Република Македонија имавме класичен пример на манипулација, класичен пример на насилство, класичен пример на она што се вика обид за фалсификување на избори, веројатно фалсификување на избори. Аргументите што Груевски ги изнесе во поткрепа на таквото барање, подоцна добија потврди од страна на ОПСЕ, ОДИХР, во чиј извештај се зборуваше за нерегуларно гласање во дури 8% од гласачките места. Што се однесува до изборните инциденти, полнење на кути, тој феномен не е, мислам, ексклузивно право, односно ексклузивно нешто што го правеа или го правеше само албанскиот електорат. Македонија е една целина и изборни инциденти и нерегуларности ги имаме секаде. Доминира во одреден број во претежно албански населени места, да, се случува. Но тоа се случуваше според мене затоа што институциите дозволуваа да се случи. Мислам дека тоа највише се виде 2004, па дури и 2008, кога доминира инциденти на изборни процеси и они сака, албанците нека си кршат глава меѓу себе што сакаат нека прават, нека се тепаат и нека се полнат кутии. Уште еднаш добро вечер, Македонијо. Во оваа ноќ која што е самрак на македонската демократија, оваа ноќ на насилство, измама и фалсификати на кои што навикнавме. Чувме пред 5 минути извици многу сме јаки. Кој денес е многу јак? Прашувам, кој на 28 април 2004 година во ова лето, господово, е многу јак? Дами и господа, на 28 април 2001 година, истите оние кои што ја дадоа командата за масакр и убиство на осум македонски војници и полицајци кај Вејце, кои што беа убиени, денес даваа команда. Македонија! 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 Тоа е пораката. Тоа е пораката која што сакаме да ја кажеме од тука. Македонија. Македонија денес не го изгласа Бранко Црвенковски. Оние кои што викаат денес, да довршам претходната реченица, дека се многу јаки, пак ќе кажам, оние кои што многу јако на 28 април 2001 година дадоа команда за масакр со македонските војници и полицајци, денес командуваа, денес командуваа со тоа да се полнат кутиите за Бранко Црвенковски. Погледнете ме, господине Црвенковски, убаво во очи. Вие денес излажавте, вие денес не победивте, вие денес направивте изборен фалсификат. Ние сме за демократија. Ние не сме насилници како Бранко Црвенковски. Ние ќе се избориме по демократски пат за сите работи и ќе бидеме сведоци на драстичниот пат на Социјалдемократскиот сојуз, затоа што со фалсификати не може да се води држава. Целата процедура на овие вонредни претседателски избори се спроведуваше во тензична и неизвесна атмосфера. Уште оној момент кога се соопшти името на новиот претседател на Државната изборна комисија, ВМРО-ДПМНЕ се спротивстави со сомнеж околу натамошната регуларност на изборите. За начинот на кој е извршен изборот, значи без консултација и консензус постигнат со опозицијата, мислам дека воопшто се фрла едно светло на начинот и текот на претстојните избори и може да кажам дека навистина имаме голем број на забелешки. Од аспект на опозициона партија со ново раководство, ова беше и разбирливо. Изборот на Сашо Кедев за нивни кандидат јасно покажуваше дека оваа партија е во транзиција, сѐ уште неподготвена за да излезе на избори со победнички концепт. Сѐ уште и недостасуваше сериозна програма, но и личност која може да се спротивстави на Бранко Црвенковски, кој пресметливо, во последен момент одлучи да влезе во претседателската трка. Лично сметам дека во една држава, млада демократија како што е Република Македонија, најважно е градењето на државата да не помине без значајно присуство на интелектуалниот потенцијал, целокупниот интелектуален потенцијал во таа држава. Лично сметам дека во Република Македонија еден од причините за поспориот развој, незадоволителниот развој и долгата транзиција беа резултат на значајното вклучување на луѓе кои што беа, би кажал, локални величини во нашава држава. Отсуствуваше значајното присуство на интелектуалниот потенцијал од било која област во Република Македонија. И тоа беше може една од основните причини која што ме натера да се инволвирам во овие избори и да го дадам својот максимум. Тоа беше потег кој изненади многумина, но донесе и очекувани резултати. Имено, уште во првиот круг на гласање се покажа дека кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ нема шанси да победи во вториот круг. Првиот круг помина и тука почнаа веќе да се гледаат проблемите, затоа што Георгиевски беше дефинитивно убеден дека е време за објавување на бојкот, а јас бев убеден дека тоа не е добро ниту за државата, затоа што тоа ќе водеше кон нови избори, а можеби и уште едни избори после тоа. Тоа државата ќе ја воведеше во една политичка криза и ние ќе бевме значаен чинител во таа политичка криза. Конечно, моето мислење беше дека ние не сме тука само заради нас и партијата, туку и заради државата. Иако сме опозиција, треба да имаме одговорност кон државата. Не можеме да ја воведуваме државата во криза само заради тоа што можеби ќе изгубиме на тие избори. И тоа е некоректно, тоа е неетички и тоа на некои наредни избори ќе биде казнето од граѓаните. Своевидно изненадување претставуваше ниската излезност, што се закануваше да предизвика поништување на изборите во вториот изборен круг. Согласно дотогашните уставни одредби, во вториот круг за избран се смета оној кандидат кој освоил мнозинство на гласовите, под услов на гласање да излегле над 50% од запишаните избирачи. Пред последниве избори, оваа уставна одредба беше променета, а цензусот спуштен на 40%. Во секој случај, ние сепак одржувавме во тој период еден нормален диалог, се до моментот додека на практично последниот ден пред завршување на кампањата, во петокот, тој не излезе со своја колумна во Фокус и го повика членството на ВМРО-ДПМНЕ да абдицира од изборите, да ги бојкотира, да не излезе и да не гласа. Тоа значеше намалување на гласовите на нашиот кандидат и тоа беше тежок удар за новото раководство, затоа што ние во тие две недели помеѓу првиот и вториот круг вложивме огромни напори колку што е можно да се направи пресврт и да се победи Бранко Црвенковски. Георгиевски сѐ уште имаше голема моќ во партијата во тој период и многу членови го послушаа. Очигледно дека голем број членови го послушаа на денот на гласањето, но и огромен број не го послушаа. Многу влијателни луѓе на политичката сцена во тој период имаа многу недефинирани ставови. Некои сакаа да поддржат, некои веќе поддржаа, па се повлекоа. Потоа имаше неколку колумни, настапи, интервјуа и тоа сѐ резултираше со една неверојатна конфузија помеѓу нашето членство, всушност, и луѓето кои што ја поддржуваа нашата линија. Поддршката што Бранко Црвенковски во вториот круг ја доби од страна на коалиционата ДУИ, исто така не беше гаранција за исполнување на потребниот цензус. И токму тука настанаа сите проблеми поврзани со овој круг на избори. Пресијата врз гласачите да излезат на избори, масовното полнење на кутии на некои изборни места, па дури и употребата на оружје и пукотници, создадоа состојба која ниту оддалеку не ги задоволуваше потребните стандарди на една држава која е апликант за членство во Европската Унија. Сепак, изборниот резултат беше признаен од меѓународната заедница. Во 2004-та се случува бурно и драматично превирање во најголемата опозициска партија. Нови избори. За жал, бев доведен во ситуација истовремено да се борам и против Бранко Црвенковски и против Љупчо Георгиевски. Иако, кога се нафатив на оваа функција, се нафатив под услов и добивање ветување од Георгиевски дека нема да се меша во работата на новото раководство. Јас лично се обратив преку штампа до Љупчо Георгиевски. Во тоа со зборовите му ги кажав: „Остави ги младите, добро си ја тераат работата, остави ги она што не го направивме ние, што не го направи ти, нека го завршат тие. Во колку вака продолжиш, ќе те прогласиме како предавник и на партијата и на нацијата.“ Али на тоа немав реакција, одговор не добив никаков. А там ми беше желбата да му ја кажам, јас му ја кажав. Беше многу тешко во тој период да се биде во ВМРО-ДПМНЕ. Многу луѓе им беше страв да влезат, не знаат со кого да се поздрават, со кого да не се поздрават. Одбегнуваа да влезат во штабот. Така една мрачна, една непријатна атмосфера, атмосфера на исчекување, што ќе се случи, обиди за преземање на објекти, на згради, на зградата и така натаму, така што по неколку месеци се расчисти работата со тоа што Георгиевски одлучи да отвори нова партија, ВМРО Народна, си најде нови простори и го напушти штабот на ВМРО-ДПМНЕ со неговите приврзаници, така што од тој момент работите почнаа да се стабилизираат. Историски гледано, во таа фаза, колку имаше негативности во однос на раздвојување на членството, ја сметам дека доминираа и на крај останаа валидни позитивните ефекти, бидејќи најздравиот потенцијал во партијата остана и го поддржа сегашниот претседател на партијата и мислам дека тука на некој начин се издефинира и се окарактеризира ликот на идниот лидер на нашата партија. На 4 јули 2004 година, една група приврзаници на Љупчо Георгиевски официјално се одвои од ВМРО-ДПМНЕ. Тие ја формираа ВМРО Народна партија. За прв лидер на партијата беше избрана Весна Јаневска. Програмски, новата партија не донесе ништо ново на македонската политичка сцена. Таа ја задржа програмата на својата матица, ВМРО-ДПМНЕ. Очигледна беше тенденцијата на претходниот претседател Љупчо Георгиевски да го попречи натамошниот развој на реформираната ВМРО-ДПМНЕ под водство на новиот лидер Груевски. Секој во оваа држава има право, доколку сака, да направи партија, согласно законот. Оние кои што го прават тоа денеска, го прават во правец на разнебитување и ослабнување на ВМРО-ДПМНЕ, сѐ со цел толку да ослабне за да ги загуби локалните избори. Тоа се остварување на лични цели. Меѓутоа, ВМРО-ДПМНЕ ќе излезе посилна од оваа ситуација, без разлика дали таа партија ќе се направи, во каква форма. Сите знаеме кој стои за таа партија, ако се направи. И конечно, ако некој толку цврсто решил да го прави тоа, нека повели, нека го направи, да излеземе заедно на локалните избори, па да видиме граѓаните на Република Македонија што ќе кажат за тоа прашање, што ќе кажат за ВМРО-ДПМНЕ со оваа гарнитура и што ќе кажат за ВМРО Народна со таа гарнитура со која што сакаат да направат партија како што сакаат. Ако мислат дека нема друга можност, ние сме сѐ уште отворени за разговор и за смирување на страстите, меѓутоа ако другата страна не е расположена за тоа, ние немаме избор и можеме само да им посакаме среќа. Бранко Црвенковски е трет претседател на независна и суверена Македонија. Овој избор веднаш повлече промени, како во владата на Република Македонија, така и во Социјалдемократскиот сојуз. На местото премиер дојде дотогашниот министер за внатрешни работи Хари Костов, а изборот на нов претседател на СДСМ беше пролонгиран сѐ до крајот на ноември, кога на таа позиција дојде Владо Бучковски. За првпат, со владата на Република Македонија не раководеше претседателот на најголемата владина партија. Хари Костов воопшто не беше член на СДСМ и во своето експозе најави дека политиката на неговата влада воопшто нема да биде базирана врз социјалдемократски постулати, иако е мнозински поддржана од партии кои формално се дефинираат себеси како социјалдемократски. Новиот премиер Хари Костов, пред Собранието на Македонија како нов мандатар за состав на влада на Република Македонија, јасно стави до знаење дека предлог законот за територијална реорганизација на Република Македонија ќе влезе во собраниска процедура. Ова претставуваше долевање на масло на ионака зовриената атмосфера, пренесена од минатата 2003 година. Сите опозициони партии, а пред сѐ најголемата ВМРО-ДПМНЕ, се спротивставија на овој предлог закон. За најголемата опозициска партија предлогот не беше прифатлив, бидејќи критериумите по кои тој е изготвуван се политички. Нешто што на еден или друг начин го потврди и министерот за локална самоуправа Александар Гештаковски, кој, бранејќи го законот, јасно изјави дека тој е изготвен од политичка коалициска влада. Пакетот на закони за децентрализација, вклучувајќи го и законот за територијална организација, претставува добра основа за процесот на децентрализација, бидејќи во основа нудат развој на локалната самоуправа, нудат подобри услуги, поквалитетни услуги, сопствени извори на приход и граѓаните да одлучуваат. Исто така сметаме дека владата, јас како министер, дека овој закон и целокупниот процес доведува до меѓуетнички соживот, до приближување на граѓаните. Референдуми против овој закон најавија над 30 општини. Дојде време кога на некој начин Црвенковски требаше да ги врати долговите за полнењето на кутиите. И дојде време за законот за територијална распределба, кога се виде едно вештачко спојување на општини, се со цел да се добие етничко мнозинско население во некои од општините. Овој пакет на закони беше донесен во една многу тензична атмосфера. Првин, ставовите беа диаметрално спротивставени меѓу политичките партии, албанците и македонците, но и внатре во самата влада, помеѓу ДУИ и СДСМ. Не само експертите од Република Македонија, туку и огромен број од граѓаните се противеа не на промената на Законот за територијална организација, туку на оние решенија за кои беше очигледно, не треба да сте експерт, треба да живеете во таа средина, дека беа менувани или укинувани само заради од етнички, а не и од економски, образовни, географски, ако сакате, економски причини. Законот за локална самоуправа беше контраверзен. И ќе кажам, беше контраверзен не само поради резултатите кои ги даваше, туку и поради таа нетрпеливост или екстремно оддалечување на некои политички елементи и го претставија, локалното организирање го претставија као борба за живот и смрт. Најжестока реакција дојде од Струга, кон која требаше да се приклучи и голем дел од албанската популација која живееше во соседните села. Во Кичево не се повтори моделот на Струга. Се задоволи со преодно решение. Наместо припојување на соседните албански села, посебно селото Зајас кон Кичево, владата се одлучи да предложи привремено задржување на старите општини Зајас и Осломеј, кои по истекот на 4 години, односно во 2008 година, ќе се припојат кон општина Кичево. Ние постојано слушавме вака дека во тие средби лидерски дека ако не биде, значи, прифатена новата поделба во Струга, повторно ќе има конфликт. Или истото за Кичево, или истото за Скопје. Територијалната поделба создаде една перцепција кај македонците дека со ова тие ги губат општините и дека ова е една битка изгубена која не смее во никој случај да се дозволи. Како реакција на тоа беа и немилите настани во Струга, кога тогашниот премиер Владо Бучковски беше опколен од неколку граѓани, нападнат и можеше да се случи и фатален инцидент. Јас го ранам, јас сум приватник, јас го ранам. За да може овде да ме тепат. Снимај, снимај. Не, не може да ме снимаш. Јас до вчера бев претседател на младина на Социјалдемократски сојуз. Побарај работа. Мојот лидер да пукат со солзавец, со димни бомби овде да носам мои стриковци на раце отепани со крви. Јас ги ранам. Јас сум приватник. Јас плаќам данок за тие ѓубриња. Проклети да се! По синоќешните настани, за што најдобар сведок се просториите каде што синоќа, буквално под блокада, беше 7 часа министерот за одбрана Владо Бучковски, денеска ситуацијата во Струга е мирна, страстите се смирени, но сепак забележително е присуството на полицијата и тоа на клучните сообраќајници и објекти во градот. Резултат на интервенцијата на полицијата беше 40-тина приведени и 47 кривични пријави. Добра, можеби и конфликтот беше многу блиску. За време на конфликтот се зборуваше за слободни, една страна слободни ги викаше, една страна окупирани територии, немаше, што би се рекло, суверенитет на одредени делови, дури се промовираше територијата, нема полицајци во одредени села, каде што никогаш немало полицајци. Јас знам села каде што никогаш немало полициски станици, затоа што финансиски неисплативо. Како резултат на вжештената политичка ситуација во државата и нарушените меѓуетнички односи, се појави Граѓанското движење на Македонија, невладина и непартиска организација, која имаше за цел да работи на подигање на свеста на македонските граѓани, а во функција на нивна поголема партиципација во политичкиот, но и вкупниот јавен живот. За претседател на движењето беше избрана професорката Гордана Силјановска, а зад него како основачи се појавија голем број на интелектуалци, бизнисмени, како и личности од јавниот живот. Ние мислиме дека на оваа земја и е потребна демократска ренесанса, дека треба да им ја вратиме на граѓаните довербата во системот, во институциите, во демократијата. Поддржувајќи ја иницијативата на Здружената опозиција, Граѓанското движење на Македонија побара Собранието на Република Македонија да распише референдум, на кој граѓаните на Македонија ќе се изјаснат за текстот на предлог законот. Бараме да се исправи крупната грешка со која што се доведува во опасност целовитоста, единството и унитарноста на Република Македонија. Сосема нормално, појавата и акциите кои ги започна граѓанското движење ги зајакнаа позициите на Здружената опозиција. Шансите на власта да го протурка законот секој ден се намалуваа. Ние оценивме дека тоа е важен државен момент и дека треба да реагираме, дека треба да застанеме на чело на референдумот како најголема опозициона партија. Бевме под жесток притисок од меѓународниот фактор да се откажеме од поддршката на референдумот и да во најмала рака да апстинираме од поддршката, ако веќе не можеме да го поддржиме законот. Но ние на некој начин ја одбивме таквата заложба на меѓународниот фактор, рековме дека ние сепак чувствуваме дека треба да застанеме на чело на референдумот, затоа што веруваме дека таа одлука не е добра воопшто за Македонија, дека ќе предизвика сериозни конфликти во општеството и дека на долг рок ќе предизвикува проблеми, како што и до ден денеска имаме проблеми. Да бидам искрена, една одговорна власт самата би спровела референдум за новиот закон, за да провери дали решенијата од новиот закон се прифаќаат од граѓаните. Непостигнувањето на цензусот беше посакуваната цел во рамките на стратегијата на власта во однос на референдумот. Никој не може да ја ускрати волјата на граѓаните да не излезат на референдумот, доколку тие сметаат дека референдумското прашање не заслужува внимание и одговор. Целото Скопје беше со плакати, со паноа дека некои прашања не заслужуваат одговор. Нема граѓанско прашање кое не заслужува одговор. Власта пропагираше бојкот на референдумот, а неизлегување и гласање против изнесениот предлог, враќање на стариот закон за територијална организација. На тој начин, фактички беше нарушена тајноста на гласањето. Со неуспехот на референдумот, патот за донесување на законот за територијална реорганизација беше отворен. Почитувани граѓани, вечерва не е момент ниту на делби, ниту на поделби, ниту на разлики. Вечерва не е момент на различни партии, на различни националности, различни вери. Вечерва има само една партија, само една нација, само една вера. Република Македонија. Ова е една огромна работа, голем чекор за нашата земја. Значи напредок, просперитет, сигурност. Официјалното признавање од Вашингтон пристигна непосредно пред одржување на референдумот за законот за територијалната поделба. Во јавноста се наметна мислењето дека тоа е уште еден од обидите за притисок од надвор врз македонската јавност, која во големо мнозинство беше против проблематичниот закон. За стариот закон се изјаснија речиси 500.000 граѓани. И одговорот беше дека не е достигнат процентот од 50% од запишаните, да излезат на гласањето. Резултатот беше позитивен за целиот тој процес на нова територијална поделба и добро заврши. Иначе ќе беше, да завршеше лошо, ќе генерираше нови тензии, затоа што ќе се бараше кај стои проблемот во правниот систем. Ако вие можете да мајоризирате преку референдум, ќе се бараше решение да референдумите кои се однесуваат за прашања од интерес на немнозинските заедници се носат со дупло мнозинство. И тоа е најнормален след да се случеше, да паднеше закон за територијална поделба поради референдумот. Сепак, причините за ваквиот чекор на Вашингтон лежат во активностите на покојниот претседател Трајковски и неговата ориентација за стратешко партнерство со САД. Сите знаеме кога се случи признавањето од страна на Соединетите Американски Држави под нашето уставно име, но блискоста која тој ја имаше со претседателот Буш, нивните телефонски разговори, уште повеќе посетите што ги правеа неговите советници, оние неформални советници кои беа поврзани со Републиканската партија, правеа да признавањето на Соединетите Американски Држави под уставно име биде доведено до финална, нели, фаза и самото, значи, учество на претседателот Трајковски, неговите лобирања дадат резултат на тоа. Ние во претседателот Буш имавме искрен и добар пријател. Ја мислам дека као резултат на поддршката која и Македонија ги даде врз борбата против меѓународниот тероризам, интервенцијата во Ирак, во Афганистан, нам ни обезбеди искрен и добар пријател. И тоа се случи веднаш на почетокот на вториот мандат на претседателот Буш, каде што ние бевме признаени од Америка под уставното име. На 49-тото издание на изборот за песна на Евровизија, Македонија ја претставуваше нејзината најголема музичка ѕвезда Тоше Проески. Тоше се претстави со песната „Лајв“, која всушност беше преработена верзија на оригинално избраната „Ангел си ти“. Тоше, со својата моќна и енергична изведба, успеа да се пласира во финалето, во кое го освои 14-тото место. Добар ден и ви се извинувам на сите за задоцнувањето. Сакам да ве информирам дека во текот на денешниот ден до претседателот на Собранието на Република Македонија, врз основа на член 93 од Уставот на Република Македонија и член 223 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, поднесов оставка на функцијата претседател на Владата на Република Македонија. Хари Костов беше човекот кој што проговори за проблемот јавно, кој што постои откако постои Македонија. Ние, иако сме унитарна држава, во владата партнерите функционираат на сосема друг начин. Сметам дека еден од коалиционите партнери во власта и покрај поинаквите декларативни заложби, својата улога и место во владата ја разбира единствено како инструмент за делумно спроведување на политичките процеси од Охридскиот рамковен договор, залагајќи се за ургентно спроведување на процесот на соодветна и правична застапеност само на една од заедниците во администрацијата, кој и покрај значителните постигнати резултати во изминатите две години, сепак е подолгорочен процес. Потоа ги промовира националните и теснопартиските интереси, вклучувајќи го и непотизмот, со истовремено коруптивно однесување. Министрите Албанци во владата никогаш не одговараат пред својот премиер, што не е нормално. Претпоставувам, секогаш одговараат пред нивниот лидер. Тоа и јавно ти го кажуваат. Станува пракса принципот на условувања и на замена на експертско и стручно знаење со некакво си политичко договарање и политичко пазарење. Сѐ уште нема доволно доверба меѓу партнерите, иако работат у иста влада, работат у ист кабинет, треба да работат за исти цели, треба да работат за имплементирање на иста програма. Костов имаше храброста, бидејќи се повлекуваше, тоа јавно да го проговори и да каже дека ја не можам да ги контролирам. Констатирам дека согласно член 224 од Деловникот на Собранието на Република Македонија на претседателот на владата и на владата им престанува мандатот. Веднаш потоа, уследи формирање на нова влада на чело со Владо Бучковски, претседател на СДСМ и дотогашен министер за одбрана. Спокојството во Македонија повторно беше нарушено. За тоа придонесе Агим Красничи и неговата вооружена група во Скопско Кондово. Ненадејно се појавија и ненадејно се разотидоа. За волја на вистината, уште во првите месеци на 2004 година медиумите јавуваа за појава на вооружени групи во реонот на Скопска Црна Гора, посебно во делот на Кондово и Рашче. На владата и порачуваме да ги преземе сите правни и институционални мерки со цел да ги елиминира состојбите во Кондово, бидејќи во многу нешта ситуацијата наликува на онаа од Танушевци 2001 година. Првично, јавноста воопшто не беше информирана за ваквата ситуација, сѐ додека групите не почнаа медиумски да се експонираат, непосредно пред референдумот за Законот за територијална поделба. Оружјето не е ништо, 2001 го вратив. Може и сега да го вратим. Кај да го вратим? Со што? А што овде е Балкан, може оружје да се набави сега. Не е проблем за оружјето. Можеме и да го предадеме тоа. Може за 5-4 дена да дојде пак друго. Молчењето на претседателот може да се толкува дека сѐ што се случува во Кондово се случува со негово знаење и со негово одобрение. И за тоа, се разбира, треба да понесе лична одговорност. Албанските политички партии ја негираат секоја поврзаност со групата на Красничи. Истото го сторија и водачите на оваа група. Настаните на Кондово претставуваат типичен начин на манипулација на одредена група која е доведена во судир со законот и се пружа политичка поддршка за да се инструментализира во остварување на политички цели. Тоа ДПА го направи на многу успешен начин, за жал, на штета на сите граѓани во Република Македонија. Јас мислам дека Красничи беше политички изманипулиран. Тој беше употребен додека беше потребен за држење на таа тензија заради одредени политички барања или нагодувања или притисоци. Кога му заврши употребата на Красничи, беше наместен, беше уапсен и сега е во затвор. Случувањата во Кондово оставија длабоки психолошки последици врз населението во Македонија. 2004-та и кондовските случувања врежаа длабоки траги во политичкиот живот во Република Македонија. Државата во тоа време функционираше и институциите делуваа потрезвено, не избрзуваа со некои активности, операции кои можат да не вратат во конфликтот. И сигурно дека времето работеше на страна на движење напред на државата. Еден од последните крупни настани во текот на 2004 година претставува обелоденувањето на случајот Раштански Лозија од 2002 година, а како резултат на повторното отворање на целиот случај од страна на новата влада на Република Македонија. Веднаш по инцидентот, Министерството за внатрешни работи, предводено од тогашниот министер Љубе Бошковски, издаде соопштение во кое е наведено дека е ликвидирана терористичка група која имала за цел да ги нападне амбасадите на некои западни држави во Скопје. Што подготвувале тие странски држави во Македонија? Имате ли сознанија? Па нашите првични сознанија се, како и на претходната веќе откриена терористичка група, напади на значајни објекти, на странски дипломати, најверојатно од Соединетите Американски Држави, Германија, Англија, оние кои се најотворено вклучени, како и Република Македонија, во борбата против глобалниот тероризам. Уште од првиот момент, ниту домашната, ниту странската јавност не беа убедени дека се работи за терористичка група. Веднаш по инцидентот, дописникот на BBC пренесе изјава од македонски анонимни извори дека се работи за група на илегални емигранти кои се на минување низ Македонија. Како и да е, целата афера беше затворена сѐ до доаѓањето на новата влада, која во март месец 2004 година излезе со информации за целиот случај. Тогашниот началник на секторот за оперативна техника дава налог на началникот на СВР Делчево да пронајде таква група, која што би требала да има одредени карактеристики, значи да биде по потекло од Блискиот или Далечниот Исток, со карактеристики на кожата, облеката, да се од муслиманска вероисповест. Во извештајот на Министерството за внатрешни работи се потврдија првичните сомневања. Имено, групата илегални емигранти е фатена на поминување низ Македонија, држана неколку дена во изолирана куќа и потоа ликвидирана. Мислам дека тоа беше една несфатлива, неоправдана операција на полицијата, лекомислена, со можни огромни последици за Република Македонија. Благодарение на нашите сојузници кои се обидуваа да разберат таа операција и да ги санираат можните негативни одјеци во светот. Инаку мислам дека целата работа беше неоправдана, да не речам наместена. Зад целата афера стоел министерот Бошковски и група политичари, кои на овој начин сакале да ја придобијат наклоноста на Соединетите Американски Држави. Вистината е дека никаква наредба за елиминација на таква група терористичка немам дадено. Сѐ друго е монтажа, како што беше монтажа и изјави дека во тој период некаде на друго место на граница во Гевгелија биле убиени цивили, тие цивилите, како ги нарекуваат, емигрантите, и доведени во раштански лозја. Ви се молам, такво монструозно сценарио може да направи само една тоталитаристичка власт, една власт која по секоја цена сака да го уништи и последното патриотско во оваа држава. Јас апсолутно во тоа време имав сосема подруг став. Знаев дека тука е избрзано со таа една операција која што навидом требаше да донесе политички поени на Република Македонија дека се бори против тероризмот, но во суштина беше неоправдана операција и таа треба до крај да се расчисти ако сакаме да се прикажеме во светот дека ни е битна вистината, правдата, а не да ги сокриеме настани кои со ништо не може да ги оправдаме. За раштански лозја, јас директно сум вклучен во акцијата во раштански лозја, бев вклучен. Лежев година дена притвор за таа акција, бев обвинет за убиство на емигранти. Ние добивме ослободителна пресуда од сите, од основниот, од апелацијскиот, од Врховниот суд. Се покажа дека акцијата е легитимна, дека не се емигранти, него се терористи. Раштанските лозја се инсцениран настан. Начинот на кој беше изведен, начинот на кој беше филмувана целата акција, начинот на кој потоа беа водени истрагата. Иако лицата кои завршија во затвор заради раштанските лозја, низ судска постапка го докажаа спротивното. Мој став останува и понатака дека раштанските лозја не е тоа што судот го докажа на крај. Веднаш по избивањето на овој скандал е отворена собраниска расправа, а на министерот Бошковски му е одземен мандатот. Одземањето на мандатот на Љубе Бошковски беше донесено во експресна постапка, а симптоматично е тоа што за само 20 минути беше свикана Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања. Паднаа во вода сите тие прикаски околу големиот патриотизам, заштитник на ова, заштитник на она, едно друго, кога човекот, за разлика од некои други кои сами си се пријавуваат пред истражен судија или сами одат во полициски станици, одеднашка земја го голтнала. Имаме ситуација каде што цела една друга банда е амнистирана, а тие бандити денеска ни се министри, директори, заменици министри. И одеднаш искача на дополнување на онаа песна „Кај е Даме, кај е Гоце“, сега има и третиот дел, „Каде е па Љубе“. Констатирам дека Собранието ја потврди одлуката на Комисијата за деловнички и мандатно-имунитетни прашања на Собранието на Република Македонија. Тоа што Љубе Бошковски не успеа да му го направи на Хари Костов, Хари Костов му го направи на Љубе Бошковски со раштански лози. Да бевме ние држава на владеење на правото, сите тие изјави јавно со дискета искажани во собранието, па на пресконференции, како докази за наводниот злостор на тие пакистански емигранти, не ќе беше валиден за ниеден суд на светот, бидејќи стана предмет на јавна манипулација. Меѓутоа, министерот Бошковски, како пратеник тогаш, не се плашеше од реперкусии ако дозволи да биде приведен од собранието, а јас го соведав: седи, седи, сега јас ќе седам до тебе. Дозволи да влезе полицијата во собрание. Пушти ги да се избламираат со апсење на пратеник врз измислени и контаминирани докази и ќе бидеш херој. Тој пребегнува во Република Хрватска со цел да го избегне апсењето од страна на македонските власти, надевајќи се на заштита од органите на Република Хрватска како нејзин државјанин. Во август, хрватските власти го апсат, а кон крајот на годината, Обвинителството на Меѓународниот кривичен суд за поранешна Југославија покрена обвинение против него и против Јохан Тарчуловски за настаните во село Љуботен 2001 година. Му помогна да побегне за да му го сместат Хаг. И американскиот амбасадор во тоа време, Батлер, овдека му се закануваше: „Откажи се од претседателската кандидатура, иначе ќе завршиш во Хаг.“ Љубе нејќеш, не сакаше да се откаже, негово право е. И си ги поднесе стоички консеквенциите. Тука во тој дел многу го почитувам. Уште еден значаен настан во 2004 година е усвојувањето на Декларацијата за поддршка на автокефалноста на Македонската православна црква од страна на Собранието на Република Македонија. Непочитувањето на одлуката за автокефалност на Македонската православна црква, кое што се заговара од Српската православна црква, значи дека нашите предци биле шизматици и расколници. Затоа, токму почитувањето на тие наши историски одлуки не прави да бидеме народ и со овој наш гест јасно и гласно ја декларираме оваа наша волја. И со тоа, почитувани дами и господа, ќе ги обесхрабриме злонамерните, а ќе ги охрабриме добронамерните успешно да се справат со овој предизвик, почитувајќи ја волјата на нашите татковци и дедовци. Оваа декларација, која беше донесена поради зголемениот притисок од страна на Српската православна црква и нејзиниот екзарх Јован Вранишковски, по Нишката спогодба од 2002 година, имаше за цел да ја поддржи Македонската православна црква во напорите за признавањето на нејзиното име и автокефален статус. Правото на сопствена црква е право на секој народ. Секој од балканските православни цркви, како атрибут во своето име, го носи името на државата. Зарем не е хипокризија кога тоа право нам некој ни го оспорува од непознати причини? 2004 беше навистина комплексна и тешка година. Ова беше период во кој сѐ уште силно се чувствуваше притисокот од бурните, крвави настани од 2001. Но исто така, ова беше и година во која Македонија покажа дека е цврсто решена да истрае во своите настојувања на патот кон Европа и НАТО. Ова беа годините кога ракометот дефинитивно беше спорт број еден во Македонија. Поголем афирматор за една држава од спортот, односно или амбасадор, како сакате, крстете го, нема. Повторно Кастратовиќ, Платон добро блокирана. Кастратовиќ! Ова име говори сѐ. Ние претставуваме држава. Значи Македонија. Сите што ќе те прашат, нема да те прашат која си, него од каде си. И самото сето понашање и начин на размислување и само на теренот, како ќе се покажеш, секој момент оставаш впечаток на една држава, не само на себе. Котев. Мановсков од 9,5 метри. Прекрасен гол на Пепи Мановсков. Девети гол за Мановсков, покажува Зошто е еден од најдобрите ракометари во Европа и воопшто на светот? Значи, на тие репрезентативни натпревари, кога се свири химната, мислам, чувството е, да кажам, сега се ежам. Добива топка Дедуловиќ, како на тренинг, и прекрасна комбинација, најубав гол досега на овој натпревар, 13-ти за Радуловиќ и сѐ е готово околу победникот. После сите успеси не се радуваш само ти, туку се радува целата наша држава, целата наша Македонија е со нас и навистина сум горда на сите успеси што сме ги имале и на сите радувања заедно со нашата држава. Значи, свири химната, ве облива една ладна пот, не знам, околу вас, не знам, 2000, 3000 луѓе кои исто така настроени позитивно, со желба за победа, а вие тоа треба да им го узвратите нив, а они вас ве поддржуваат. Мислам, чувството е прекрасно, и адреналинот се качува, така да и нормално, кога ќе се победи, едноставно експлодирате од среќа. И тоа сакам на децата да ги учам да ја сакат своја држава, пошто мислам, ако ние не ја сакаме, не може друг да не сака. Значи, треба да почитуваме сами себе, да би и друг некој не почитува. Ако одиме некаде со тоа дека веќе ќе изгубиме, дека ние сме мала држава, значи тај тамо некој ќе не гледа исто така. Ама ако одиме со подигнута глава, и тие ќе имат респект кон нас.